Основното училиште „Никола Карев“ со почетокот на учебната година започна и со реализирање на планираните проекти за уредување на училишниот двор. Се планира да се започне со реновирање на тоалетите во училиштето, бетонирање на стазата со поставување на бехатон плочки во училишниот двор, како и подготовки за поставување на биста во училишниот двор со ликот на Никола Карев. Ние почнавме постепено да ја изработуваме и имаме одредена макета за патронот наш Никола Карев. Планираме да во овој простор тука од левата страна од мене да го поставиме и тестаментот, тоест да биде поставен ликот на Никола Карев во форма на торзо и уредување околу самиот дел. Доколку смогнеме сили, одредена финансиска конструкција имаме за почеток, значи, и направење проектот, се надеваме дека не само од училишто и некои пошироки луѓе кои можат да се јават како донатори, да ни помогнат, да можеме тоа до патронниот празник да го завршиме. Андов додава дека сите овие планирани проекти ќе бидат завршени до крајот на учебната година, зависно од временските услови и финансиските средства. Вкупната инвестиција за поставување на бистата на патронот на Никола Карев ќе чини околу 3 до 4 илјади.